Qeveria promovoi strategjin dy vjeçare për përforcimin e kapaciteteve për hetim financiar dhe konfiskim të pasurisë për personat që kanë kryer vepër penale ose që hetohen për ndonjë rast. Qëllimi kryesor i kësaj strategjie është efikasiteti institucioneve në mesveti, ndërrimi në kohë informacioneve të rëndësishme, si dhe të përmirësoj bashkëpunimin ndërmjet institucioneve. Ključna ta cel na se ova što go prajme e građanite da vidat rezultati. И граѓаните да видат како на криминалците им се кофискува имотот и како им се влага во трага, како се следи протокот на парите, работи кои што и сега се имплементираат и се работат, меѓутоа се детектирани низа на слабости во целиот систем на функционирање. Hetim financiar kryen edhe prokuroria. Prokurori Republikan Ljubomir Joveski tha se prokuroris i mungojnë qendra operative hulumtuese që këtë pun të kryen me efikasitet. Joveski tha se format e reja të krimit nuk mund t'i jetoj vetëm një organ, prandaj është rëndësishëm bashkëpunimi institucional. Sa kam da naglasëm deka ova deneska promoviranjeto na ova strategija ne znači deka dosega nadležnite organi vopšto ne go ispituvale имотот на сторителите на кривични дела или не постапувале во таа насока. Стратегијата, како што денеска сите учесници нагласија, има за цел да се унапреди оваа соработка. Мора таа да биде меѓуресорска, затоа што овие нови форми на криминал не може да ги истражува само една институција. Мора во истражувањето на овој криминал да учествуваат повеќе институции и при тоа сосема да се и да се испитуваат од различни аспекти. Арафат Муаремин, дрејтори и полицист финансиар, тha се пенгеса кроесоре на хетимен е пасурисе паличме, është моспасја një лиѓи, и цили до të дефиној прејардја në përgjithësите пасурис të что qytetare. Секогаш сум го спомнувал и во моите излагања дека ни фали закон за потекло на имот. Но, со денесувањето на законот за потекло на имот, кој ќе бидат овластени правосудните органи за да барат од лицата кои што е стекнат со одреден имот, да докажат потеклото на тој имот. Е, тогаш ќе имаме поволни услови за конфискација на тој имот. Nikolovski u shprese gjatë analizave, janë detektuar edhe shumë mungesa në kushte materiale dhe teknike që i ka prokuroria e të cila do duhet që me kohë të regulohen dhe të plotësohen.